На прославата на матурската вечер, матурантите организирано со класните раководители влегуваа во училиштето каде што го одржаа последниот класен час. Пред заминување на прослава во Еврохотел Градче, продефилираа во холот со своите класни раководители, а потоа се упатија пред Центарот за култура Бели Мугри, каде што дефилираа на летната сцена. Матурантите во дилема, каде ќе го продолжат образованието. Јас сум Владко Левков, завршив машински техничар за компјутерско управување и сум многу задоволен од 4 години. Мартина Ангелова, завршив техничар за компјутерско управување машински смер. Димитар Левков, електроничар за електроника и телекомуникации. Како поминаа 4 години? Супер. Значи супер? Објасни ми што најмногу ќе ти остави печат. Па дружбата со школските. Милена Фирова, електротехничар. Како поминаа 4 години? Прекрасно. Значи прекрасно е со професорите, со твоите школски? И со професорите, и со школските. Ти остави нешто впечаток? Да. Што? Најмногу дружбата со професорите, односно класната и школските. Класните раководители задоволни од своите ученици. Дечките беа супер во текот на целите 4 години. Прекрасна дружба, ме доживуваа и како пријател, и како професор, и очекувам од нив да излезат прекрасни луѓе, лекари и инженери пред се да, затоа што се завршија смер за електротехничар за електроника и телекомуникација. Матурантите ги поздрави директорот на училиштето Димче Сребренов. Сакам во моје лично име и во името на училиштето да ја посакам натаму многу успех во приватниот и професионалниот живот на сите матуранти. Очекувам голем дел од нив да продолжат да студираат на факултетите низ Македонија, а дел успешно да најдат работа на она што овде успеале да го научат и стекнат како знаење. Матурантите славеа до доцните вечерни часови, а потоа организирано со автобуси се вратија дома.